Квасот е ферментиран пиелок со докажани лековити својства. Денес ви го презентираме квасот по рецепт на Академик Болотов, кој го чисти дегестивниот тракт и ја подобрува состојбата на кожата. Овој пиелок е многу корисен за црниот дроб и проблеми со хормоналното нарушување, односно со хормоналната нерамнотежа. Потребно ви е газа или чиста кунска крапа, стаклени шишиња со пластични затворувачи, состојки, 4 литра зовреана вода и 3 супени лажици 45 милилитри топла вода. Малку свеж ѓумбир, излупен и исечкан на тенки парчиња. Изрендана кора од свеж лимон, 50 грама суво грозје, 1 квасец, 125 грама шеќер. 750 грама сув или стар ржен или црн леп, исечкан или изронет на ситни парчиња. Еве како да го подготвите. Во затворено големо тенџере загрејте ја водата се дури не почне да врие. Наредете ги парчињата леп во тава за печење и почекајте да се испечат 30 на минути на температура од 180 степени Целзиусови се дури тие настанат тврди. Ако лебот е стар, треба да се пече само 15 минути. Кога ќе зоврие водата, тргнете го тенџерето од ринглата, додајте леп и кратко промешајте за да се добие хомогена смеса. Убаво затворете го и оставете да стои 5 часа. Обложете ја цедилката со слоеви газа и поставете ја врз чиста чинија или врз тенджере. Процедите ја смесата од лип и вода низ газа, притискајќи со дрвена лажица за добро да се исцедат парчињата леп. И сврлете ги трошките. Додадете квасет со топла вода и оставете го 2 минути за да нарасне. Кога ќе нарасне квасецот, додайте го шекерот, Кората од лимон и ѓумбирот во предходно подготвената течност. Покрите со крпа и оставете да преспие прекуноќ од 8 до 12 часа. Процедете ја течноста низ цидилка за да ги тргнете гјумбирот и кората од лимон, а потоа прелејте ја течноста во стаклени шишиња, но не полните ги до крај, доку оставете малку место за процесот на ферментација да може да продолжи. Додајте по една шака суво грујзе во секое шиша, потоа затворете го со тапа и оставете да приспие 2 до 3 часа. Ставете ги шишињата да се изладат во фрижидер.